Дали си почетник и се осеќаш заглавен околу изборот за програмски јазик, или пак сакаш да ги прошириш познавањата и не знаеш што да учиш следно, или можеби ниедно од наведените не те опишува, ама ти треба копинг механизам за да продолжиш да пишуваш JavaScript? Епизодава е за тебе. Ако дојде по краток одговор, краткиот одговор е JavaScript. Добар избор е. Благодарам на прегледот. Оке, подолгиот е дека можда е Стокхолм синдром кај мене. Притежно JS пишувам и онак, кога пишувам код. Технички TypeScript, ама тој не е толку важно во контекстов. Епизодава е токму за тоа. Предностите на изборот на JavaScript, недостатоците и зошто генерално не е толку лоша идеја како што можеби некои мислат. И оке, JavaScript. На еден или друг начин, сакали или не, сите сме изложени на него. Насекаде. Е баш заради тоа, можеби не е најлошата идеја за прв програмски јазик или за јазик што би сакале да го научите следен доколку барате нешто друго да научите. Мислам дека како што стојат работите денеска, најдобар избор е ако приоритетот ви е флексибилност. Кажано поинаку, со JavaScript можеш да пишуваш веб апликации на клиенти на сервер, можеш да пишуваш и мобилни апликации, можеш да пишуваш инфраструктура, па и embedded апликации, макар што на површина и не звучи како многу добра идеја. Сега, скоро можам да слушнам некој како коментира, ама за embedded мобилни веб апликации, овој или оној јазик или екосистем е подобар. И веројатно си го право. Ама не е тоа поентата. Не, идејата е дека со изучување на еден јазик и неговиот навистина голем екосистем, имаш можност да работиш во секој сегмент од тие што ги наброев. Зошто да не, флексибилноста е неспоредлива така. Делот што лично мислам дека би недостасувало при изучување на JavaScript како прв програмски јазик е најчесто познавањето како компјутинг, како идеја, работи под хауба. Имено, особено кај развивачите на веб апликации, често налетувам на ситуации каде што едноставно не се размислува за ресурсите што се потребни за да функционира нештото што го пишуваме. Некако ни стана природно да размислуваме дека процесорски циклуси и меморија од небо паѓаат и се неограничен ресурс, што очигледно не е случајот. За ова би рекол дека делумно се виновни Cloud и Serverless, ама би сакал да ви известам дека процесори и меморија се уште постојат и таму. Но, и тој подхауба недостатокот се пополнува со изучување на некој си low-level програмски јазик, доколку стварно сакате да ја пополните и таа дупка. C ми доаѓа автоматски како прв кандидат, чисто зашто има синтактички сличности со JavaScript и барем ќе ве научи што се поинтери, референции и дека меморија не паѓа од небо, туку дека е лимитиран ресурс. И пред некој да ме прогласи за хейтер на Rust, Go или кој да ви е poison of choice lower level програмски јазик, не, воопшто не се лош избор. Ама сепак, мислам лично дека C е подобар избор на јазик за едукативни цели, не за практични. Кој од овие јазици, сите што ги набрав, е подобар за како вид на проблем е во практична смисла долга и да не речам религиозна дискусија. А и не е тема на епизода. Може би во некоја наредна прилика. Пишете во коментари ако ви звучи како интересна идеја за епизода. А да, и like and subscribe. Оке, се тоа супер, ама и назад на попрактичните аспекти. Зошто JavaScript за почеток? На прво место, ease of entry. Едноставен е за да почнеш. Работи на се и се што не ти треба специфичен хардвер како на некои мобилни платформи. Се што ти треба е браузер и текст едитор. Не мора ни да е IDE. Дури има и вграден REPL без да инсталираш ништо. Се што ти треба да отвориш Developer Tools во браузерот и да кликнеш на консол. Нема ни блиско искуство по едноставноста на почнување, мислам дека. Поправете ме ако грешам. Повеќето компјутери веќе доаѓаат со браузер и текст едитори онака. Па ако запнем и на телефон можеме технички, макар што не би ви го препорачал, не е баш добар user experience барем за мене. Немам нерви. Второ, директната видливост на резултатите на тоа што го работите. Не ви треба ни компайлер. Пишувате JavaScript файл, што го вклучувате во HTML файл, што го отворате во браузерот. Правите промена, притискате refresh, резултатите се видливи. Дебагерот ви е вграден во браузерот. Значи нула инсталација, нула дополнителни компликации, тука е се што ви треба. Сега кога ќе бидете доволно комфортни со овој тип на работа, има мал милион developer tools, транспайлери, бандлери и слично, кога ќе имате потреба од нив. Макар што повеќето од нив не ни мора активно да ги мислите,
благодарение на алатки како Vite, на пример, што ми е една од омилените, што ви овозможуваат да имате многу слично искуство како тоа што го опишав пред малку. Стискате save, браузерот сам се рефрешира, без разлика во што сте одбрале да пишувате код. Доколку сакате по batteries included решение, имаме и нив. Продолжете со Next.js, Remix, Nuxt или што и да е од таа категорија на алатки. Ви дават речиси се што ви треба за full stack апликација. Секако ова не е на ниво на .NET како интегрирана платформа, на пример, ама па екосистемот и флексибилноста се неспоредливо поголеми. Што ме носи до третата причина – екосистемот. Без конкуренција најголем и со по многу библиотеки за речиси секој проблем што може да ви текне. Ова реално и не е секогаш предност, но барем имаме избор. Лоши или добри алатки, таму се. Подобро него да ги нема. Значи, како заклучок, JS е всушност добар избор за прв програмски јазик, без разлика од која страна и за која проблематика сакате да почнете. Секако можете да го смените изборот за подоцна. Ниедно знаење нема да ви штети во кариерата. И пред да ја затворам епизодава, би ви оставил за неколку ресурси, доколку имате потреба, доколку барате каде да почнете, нешто што или ги користам често или сум ги користал. На прво место што секаде ќе го најдете Free Code Camp. Има обемна библиотека на туторијали, на проекти, одличен почеток е за кој да сака да научи JavaScript. Нуди интерактивни учења преку практични задачи и проекти кои ќе ви помогнат да разберете се од основи до понапредни концепти во JavaScript. И не само за JavaScript. Имаат туторијали, артикли за еден куп други јазици и платформи. Се мислев дали да го ставам на прво, го ставив сепак на второ, зашто е примарно референца. MDN. За мене MDN е на некој начин библијата за се што е WebDev и JavaScript. Содржи детални водичи, документација, примери за се што е web development и се што е JavaScript, референца што секако ви треба во Bookmarks. На трето место javascript.info. Тоа што е MDN за платформата, javascript.info би рекол дека е за јазикот. Нуди детална и структурирана референца која ги покрива сите аспекти на JavaScript како јазик, од основи до напредни теми како асинхроно програмирање. Начинот на кој што го презентираат материјалот е прилично лесен за следење и за разбирање. Изгледа како учебник или лекција на некој начин. Следно, Eloquent JavaScript. Бесплатна книга, достапна онлайн, која нуди стварно длабок дај во JavaScript, објаснувајќи концептите на јазикот, преку примери, преку вежби. Книгата е наменета за луѓе кои веќе имаат некакво основно разбирање на програмирањето, но сакаат да ги продлабочат своите знаења или да се прошират кон JavaScript. The Odin Project, на последно место. Иако не е исклучиво фокусиран само на JavaScript, Odin Project нуди целосен курс за веб развој кој вклучува JavaScript. Курсот е проектиран на начин што комбинира теорија со практична примена, овозможувајќи на сите што учат да градат вистински проекти всушност и да се стекнат со некакви практични вештини. Се надам дека епизода ви помогна во изборот и ви даде некои корисни насоки за како понатаму со изборот за јазик. Се надам дека добивте некој проус за тоа зошто би одбрале JavaScript. Ако веќе бевте во JavaScript land, се надевам дека ве потсетив зошто го правиме тоа што го правиме. И ви го подобрив можеби копинг механизмот ако не ви се допаѓа. И покрај тоа што JS можеби не е најубавиот јазик на планетава, факт е дека многу софтвер пишуваме во него. Counts for something. Ви благодарам за прегледот и за секој лайк и subscribe. Се гледаме наредната недела.